Градоначалникот на Кочани, Ратко Димитровски, излажа болни и сиромашни луѓе. Куќа за семејството Димитрови од Бели се уште нема. Очекуваме дека ќе се овозможи да на семејството Димитрови до пролет или најкасно до летото им се заврши куќата. Речиси една година подоцна, четиричленото семејство Димитрови, во кои тројца се тешки инвалиди, се уште живеат во една соба која секој момент може да се сруши. Сега чекаме и очекуваме секој ден да се заврши, да се уселиме, не можеме више тука. Грота е. Кога дувна ветер и не е многу силен, на нас джамовете се тресат. А кога пане не е време или малку некој пороен дош, па не е време да не думаме, ти што може да правиш? Викаш куќата на глава ќе ти падне. Љубица и незините две деца на возраст од 20 и 23 години боледуваат од атаксија, ретка болест поради која немаат контрола над долните екстремитети и секое движење им е тешко и болно. За чаша вода тие мораат да одат по камења за да дојдат до чешмата која е на 500 метри од куќата, зашто онаа во која сега живеат нема водовод. Камењата, болеста и сиромаштијата им се испречиле на патот на овие луѓе, а сега пред нив е испречена уште една голема неизвестност како да се преживее предстојната зима откако локалната самоуправа не си достоја на зборот. Сепак, каде е маката, оттаму Димитрови го бараат и спасот. И затоа многу ги замолувам да гледа да се направи ово зимо, тука да не зимуваме. И работи се за три душички. Димитрови се надеваа дека солзите и молбата на Љубица ќе бидат доволна причина за општината да го заврши почнатото. Во спротивно, пред нив е уште една неизвестна зима, но овој пат со уште една грутка на разочарување повеќе во душата.